Почитувани гледачи, добра вечер, уште едно издание на емисијата Избор на народот, четврток, 21 часот. Гостин во моето студио е генерал Илија Николовски, инаку председател на партијата на Обединети пензионери и граѓани на Македонија. Вечерва во мојата емисија е во својство и на председател на партијата, но и како човек кој што низа години работел на високи функции во македонската безбедност, посебно во одбраната на Република Македонија и предходно во Југословенската народна армија. Генерале, добра вечер. Добра вечер. Би благодарен што ме поканивте да по трет пат мислам да учествувам во ТВ Сонце. Партија на Обединети пензионери и граѓани на Македонија, како председател на оваа групација, односно политичка партија, можете слободно да позборувате и за актуелната политичка состојба во Република Македонија. Затоа ја поканив, имате долгогодишно искуство, сте поминале повеќе системи на уредување, вака како човек кој што бил активно вклучен во некогашната СФРЈ, во сегашната Република Македонија, и сте биле многу пати надвор од нашата држава, односно во дипломатските представништва. Ме интересира ваша оценка за актуелната политичка ситуација во Република Македонија. Прашањето е многу интересно, меѓутоа, за жал, ние во Република Македонија немаме само политичка криза, него имаме и институционална криза, па јас би додал имаме и безбедносна криза. Така да ситуацијата е малце посложена, многу би било полесно да е само политичка криза. Ако се направи една кратка анализа на политичката криза во Република Македонија, таа не е од вчера. Политичката криза во Република Македонија почна од тој црниот понеделник на 24 декември 2012 година со ова исфрлањето на новинарите, намерно тоа го ставам прво на новинарите, затоа што новинарите беа на своја работно место и новинарите не правеа никакви проблеми. А ако пратениците правеле некои проблеми, и така на, иако законодавниот дом е светиња кој не смее никој да го одира. Меѓутоа, со исфрлањето на новинарите и покасно со исфрлањето на пратениците од законодавниот дом, тука почнува кризата и меѓународната заедница се направија обиди да таа криза се надмине. Се работеа за надминување на таа криза, за жал, таа криза заврши со така наречената палома хартија, која партијата на власт не придаде никакво значење на резултатите и на договорите кои беа постигнати со разрешувањето на кризата. Не би рекол за жал, опозицијата пристана тогаш да иде на локални избори, иако знае како ќе поминат на тие локални избори, и во последно време со објавувањето на бомбите видовме се што е правено и како е тоа организирано. Ние имавме многу сознанија, многу индици за тоа, меѓутоа за препастувачки сега кога слушаме се што се случувале, кои методи, средства и сценарија се применувани и во спроведување на изборниот процес, па и во тешките кршења на човековите права и слободи. И сега таа криза со тек ескалираше, доаѓаат новите парламентарни избори, ништо не се промени нити во однесувањето, напротив, системот иде до поголеми усовршувања, па имаме исто тешки кршења на изборниот процес, тешки злоупотреби, и сега некој сака да каже дека биле тоа фер и демократски избори. Јас само употребувам зборовите на меѓународните фактори и вообще на ништо не измислувам. Меѓународните фактори, ОПСЕ и другите, нигде не рекоа дека се спроведени фер и демократски избори. Тие два збора не се употребени, него само употребуваат дека изборите биле ефикасни, како такви ги признаат. После тоа опозицијата не влегнала во парламентот и секојдневно политичката криза се зголемува. За жал, партијата на власт не покажа интерес да се воспостави прав политички диалог. Значи, ние немаме прав политички диалог. Меѓутоа, со таа криза, мислам дека имаше историска шанса два пати тоа да се така надмине.
Првата историска шанса беше после 24 декември, тој црни понеделник, сето тоа што ипак требаше да се жртвува некој министер или некој да си поднесе оставка. Требаше да се направи нешто. За жал, ништо не се направи. После сето тоа што се открива, пак ни еден министер, никој нема доблест да си поднесе оставка или да се изврши некоја реконструкција. Да се искористија тие шанси, да се направаше некоја техничка влада, кога лидерот на опозицијата на тој фамозен тајно снимен разговор, кога нуди да се формира техничка влада, јас колку имам информации, не тврдам дека е точно, меѓутоа беше и понудено и од други релевантни фактори. Премиерот би си останал премиер и неколку клучни министерства би биле заменети со експерти, со независни експерти и на тој начин ќе почнеше да се разрешува политичката криза. Сега работата отиде толку далеку да барањата се многу зголемуваат, што викаат даската се веќе подигнува на многу повисоко ниво и меѓународната заедница, без вмешување на меѓународната заедница, тука нема разрешување. Имаме веќе сериозно вмешување на меѓународната заедница, сериозно укажување на што треба да се направи, меѓутоа, за жал, нема политичка воља. Политичката криза во Република Македонија ја лоциравте, ја објаснивте наназад, но единствен излез на целокупната политичка криза во Република Македонија мора да се случи институционално, кога зборуваме за политички институционално, а тоа е во собранието на Република Македонија. Владеачкото мнозинство ја има моќта да и понатаму остане обединето и силно, иако партијата Дом веќе на извршниот одбор изгласа дека тие ќе се повлечат од владината коалиција, но тоа е само еден пратеник. ВМРО, ДПМН и ДУ и понатаму имаат цврсто мнозинство да останат како единствени луѓе кои што може да ја направат ова, да ја подржат оваа влада или да изгласаат евентуално другата влада. Барањата на опозицијата се некаква експертска и техничка влада. Дали сметате дека пратениците на Република Македонија ќе имаат доблест да го направат тоа и дали владеачката партија, ако дојде до такво нешто, ќе се согласи да има промена на владеачката структура во моментов? Прво би нешто рекол околу мнозинството. Јас бев длабоко убеден и верувам дека и опозицијата, дека на овие парламентарни избори партијата на власт ќе ги добиеш изборите. Меѓутоа, ако изборите беа фер и демократски, немаше да има такво мнозинство. Они си поставија толку високи критериуми дека мора да имаат 62 пратеника и добија 61 и негде во 2,5 часот преку ноќта објавија дека и Гром има уште едно пратеничко место. Лично учествувавме на тие избори во коалиција со Алијансата за позитивна Македонија. Добивме околу 12.000 гласови, нешто на 12.000. Нашите проценки се дека сме имале бар три пати повеќе. Лично осетив што се случува на теренот. Лично ги осетив притисоците и манипулациите кои се правени. И сега оваа парламентарно мнозинство треба да има доблес, ако мислат добро на оваа држава Република Македонија, да се направи нешто, да се кризата надмине. А таа криза може институционално да се реши, али прво политичка разрешница треба да има, по моје длабоко убедување. Во политичката разрешница треба да се формира некоја, дали преодна, дали техничка, дали концентрациона влада, тоа името не е многу важно, и да почне и после и правно да се разрешува. Република Македонија има искуство во такви влади. Ние имаме искуство кога на првите парламентарни избори ВМРО победи на првите. Меѓутоа, од политичко неискуство и така натаму, немајќи сенс за албанците, Лупчо Георгиевски тогаш не успеа да формира влада и потоа се формираше експертската влада на Кљусев. Нашите искуства се позитивни од оваа експертска влада, иако министрите беа највеќе под партијата која победи на
на изборите, меѓутоа искуствата да не ги елаборирам се многу позитивни и мислам дека тој прв парламент беше еден од најуспешните парламенти. Второ искуство, значи после криза, после кризата во 2001 година, формираме така наречена широка коалиција или концентрациона влада. Министер за внатрешни работи беше Љубе Бошковски, министер за одбрана беше Владо Бучковски. Сега да не ги набројам министрите, меѓутоа председател покојни на државата покојниот Трајковски, и мислам дека таа широка коалиција многу успешно ја изведе работата да ја надминеме и безбедносната и политичката криза во Република Македонија со подпишување на Охридскиот договор, и Охридскиот договор кој обше во меѓународната јавност високо котира кога се направат некои компаративни анализи, например, измеѓу Дейтон, Рамбуе и така натаму. И треба да бидеме сите свесни дека со Охридскиот договор ние избегнахме граѓанска војна, а избегнахме баш со таква политичка, со една концентрациона влада или широка коалиција. И ако го земеме и нашето непосредно окружување, значи тоа не е ништо ново да се формира техничка влада пред избори или да спроведе фери демократски избори. Да го земеме премиерот Борисов во Бугарија. Премиерот Борисов рече: не смее ни еден бугарин да има бугарска крв да протече ради мене, а протестите почнаа ради високите цени на електричната енергија во Бугарија. Си поднесе оставка, се формира влада, изгуби на изборите, после тоа се распиша воредни избори и ево го пак на власт. Значи не е ништо страшно ако некој и добро мисли на својата држава, може само така да се надмине оваа политичка криза. Кога политичката криза почна да ескалира веднаш по парламентарните избори, никој не очекуваше дека ќе доведе до можеби она што во моментов се случува. Во еден момент политичката криза не започна да мириса и на безбедносна криза. Се обиде да се исценира случајот во Гошинце, вие сте армиски генерал, иако не е така дали го случајот, ме интересира ваше лично размислување, еве како човек кој што долги години сте биле во армијата, сте били припадник на ЈНА, па потоа и во армијата на Република Македонија. Дали тоа беше обид за исценирање на еден безбедносен конфликт кој што требаше политичката да ја пренесе во безбедносна криза, или беше реална немарност на македонските безбедносни служби? Јас не се би се надоврзал и на 2001, затоа што пошто сум непосреден учесник во настаните или во конфликтот, како сакате, во 2001 година, бев командант на Вториот армиски корпус кој покривше цела Западна Македонија. И еден од поборниците дека во Република Македонија никој пат веќе не смее да се случи 2001 година, еден од првите, не би рекол основачи, него од првите луѓе во Република Македонија кои пристапи во коалицијата Реком, а тоа е за утврдување на фактите на бившите ЈПРСР од 91 до 2001, за утврдување на фактите и за стварање на услови за помирување. И сега би се надоврзал за најновите настани. Јас ценам, а и сум длабоко убеден во тоа, разговарајќи со многу луѓе, имам многу контакти и со албанци, и со македонци, секој дневно имам контакти. Мислам дека нити кај албанците, нити кај македонците, нити кај било која етничка заедница во Република Македонија, нити во Косово како нова држава има интерес да избие некоја криза во Република Македонија. Зошто кај етничките албанци? Етничките албанци видоа дека се изиграни, и тие што подржувана како конфликтот во 2001 година, се изиграни и учесниците во конфликтот
борците, исто како што се изиграни и бранителите во Република Македонија, па вие гледате сега, например, како бранителите се злоупотребуваат за политички цели, место ни една влада досека немаше доблест тоа прашање правилно да го реши. Вие знаете дека, например, имаме луѓе во исти хармелин се возат, исто, на исто место, во исто време страдат, едниот, например, добива оштета, другиот не добива, или, а третиот треба да врати и така. Да не го елаборирам тоа прашање, меѓутоа тоа е срам за Република Македонија, што статусот на бранителите и статусот на учесниците од албанската страна во конфликтот, кој и тој статус мора да се реши. Например, ние имаме случај, јас еднаш реков во Прилеп, дека Прилеп и Липково имаат највеќе жртви во 2001 година. Вие имате во Липково удара граната во куќа и на фамилијата 11 членови од семејство Зибери погинуваат. Што се тие криви? Значи, сите тие прашања државата мора да најде начин како да ги реши, а не да амнестира случаеви кои немаат никакви услови да бидат амнестирани. Едните барат амнестија без да размислува за што барат, а другите многу лесно, без размислување, дига два прста. Е, сега се да дојдам до Гошинци. Значи, према она што го видовме и што го слушнаме, караула со 4 полицајци се обезбедува, да биде уште позапрестувачки, тамо имало оружје, рекоа над 100 пушки, пушкомитралези и така натаму, во една хаос ситуација, и доаѓа, како рекоа, 40, јас еднаш поставив прашање јавно, кој ги изброи дека се 40, тројца вразуваат, едниот го оставаат, после тој ги одврзува и им кажуваат 30 минути или пола час не смеете да мрднете од овде, и после 14-15 сати реагираат, односно пристигнуваат екипи на караулата Гошинци. Јас би ве прашал овака, ако не сте експерт, дали би вие во сите тие приказни во 21 век, кога има толку современа техника, пример, за обезведување и техничка и така, дали би некој поверувал дека тие луѓе се оставени тамо без да имаат можност на некој да се јават? Па ако нема врска, 10 минути треба да се реагира за тамо. Значи, се е тоа толку многу индикативно, и јас не хем да зборувам кој е организатор и како е тоа и кој е не. Јас би повеќе рекол за мотивите, а мотивите ми мирисаат дека некој сакаше да го сврти вниманието од актуелната политичка криза со Гошинци. Повеќе ми на тоа личи, него дека е тоа некој напад на караулата. И не е тоа само мое мислење, него со многу луѓе со кои разговарам, така тоа го ценат и така размислуваат како ја. И тоа стручнаци баш за такви работи. А реков, нити населението во тие села има некој интерес за безбедност на криза, во оваа економска криза. Луѓето гледат да преживеат, а не сега да одат, особено што имаме негативно искуство од 2001 година. Безбедносната ситуација во Република Македонија, според објективно гледано, е релативно стабилна. Но она што загрижува се инцидентите кои што се случуваат на протестите, кои што е веќе 2 дена, односно 3 дена, се актуелни во Република Македонија по пресконференцијата на лидерот на опозицијата Зоран Заев, кога објави разговори за заскривање на убиството на Мартин Нешковски, како што тој ги нарече, или за недоволна ажурност и брзина на спроведување на постапка и осумничување дека некој требало да биде заштитен во целата таа приказна. Како ги оценувате тие протести и што би им препорачале на луѓето кои што таму демонстрираат, бидејќи видовме дека се случува нешто што никој може би не го очекуваше, особено на првиот ден од протестите, кога дојде до судир помеѓу една група на демонстранти и припадници на безбедносните служби, тие кои што беа задолжени за обезбедување на владината зграда и државните објекти? Прво, да ви кажам, ми е жал, бев зафатен
во тоа време што не се најдов таму. Тоа јавно сакам да слушам, да бев слободен, ќе се најде пред владата на Република Македонија, без да ме некој повика и да ви рече дека таму треба да се најдам. Тоа што се случи, се случи. Во оваа прилика сакам да упатам неколку апели. Прво, да не смееме да дозволиме на протестите кои се во тек, пошто овие денови има протести, гледаме овие најавуваат, и пред протестите кои престојат, да сакам да упатам еден апел до сите политички партии, до сите етнички заедници, дека не смееме да дозволиме никако да дојде до некои меѓуетнички или една етничка заедница, иако протестите веќе не се едноетнички, студентите ни одржаа предавање како тоа треба да изгледа. Ние прв пат по новата историја имаме да се веат знамења од повеќе етнички заедници, прв пат имаме да има транспарентни на повеќе јазици, и сум сигурен и дека најавените протести за 17 нема да бидат едноетнички. Значи, треба сите да настоиме да тоа бидат мирни, цивилизирани протести, да не дојде до судир. Истовремено, сакам да упатам апел до полицијата, према полицијата, за која имам висок респект и почитување како институција, дека полицијата треба да биде многу внимателна. Не смее да дозволи да разноразни провокатори да испровоцира полицијата, па после поред сувото и зеленото да гори. Слушајќи ги контактните емисии, особено денеска, наутро слушајќи емисијата Здраво Македонија, се јавија неколку луѓе кои кажаа по име и презиме кои се биле провокаторите. По име и презиме. Јас не ќем ни едно име да спомнам, меѓутоа нека преслушаа, па ќе видат чии синови и така натаму кои учествувале и на која политичка партија тие припадаат. Она што го слушнав, дека до 21.00 демонстрантите или протестантите, како сакате да ги кажете, им давале хартија, шамивчиња на полицајците да се избришат, и се било во ред, до онај момент кога не упаднала една група од стотина луѓе која е дошла со шипки и почнала да фрла. Апел до демонстрантите, во таква ситуација треба да створат услови да полицијата реагира, да се рашира, да полицијата ги идентификува, да ги изолира со овие провокатори. Такви провокатори било и ќе биде. И светските искуства кажува дека тоа се прави. За жал, ние во Република Македонија имаме некои така нови феномени. За секој протест имаме контрапротест, за секој пленум имаме контрапленум. Па и на тие кои се во контра, им препорачувам да пазат што прават, да не дозволат да дојде до било какви судири. Секој има право да протестира. Јас прочитав едно постирање од овој искуство на професорот Рубин Земон, кој учествувал во белградските демонстрации. Значи, секој има право да демонстрира, али немој да доаѓаш тамо кај што едни веќе демонстрира, избери друго место, друго време и така натаму протестирај. Меѓутоа, тоа треба да го избегнеме. До полицијата апел, повторувам, према кој имам многу висок респект, ако некој настрада, тие кои сега организираат, кои провоцираат, кои организираат контрапротести, после нема нигде да ги има, нивните деца и нивните фамилија, последиците ќе ги трпат. Ние видовме сега како се однесува власта, како се однесува према бранителите, како се однесува така и према нив ќе се однесува, и затоа треба да внимава полицијата, да соработува со народот, да не дојде до ова. Меѓутоа, дека имаше, од она што гледав на телевизија, дека имаше прекомерна сила, имаше. Ево да земеме ова што го видов, неколку снимки за библиотеката.
Таму имаше врештење, значи дека е употребена сила. Има една народна поговорка, ја како професионални војсник, тоа во армијата становихме. Подобро да се направат 100 грешки, него една неправда према некој. Тоа значи, ако тие јуреле по некој, па и да избега, подобро да избега, него тие девојчиња таму да вршат, да врештат, да ги тераат да легнуваат на земја, да ги малтретираат и така натаму. Исто така, полицијата стручно, ако ги потисне до одредено место, нема што после да ги јури ни Скопје. Ако добијат наредба уште да ги потиснат, потисни ги. Меѓутоа, полицијата и кога употребува сила, силата треба да се употреби стручно. Силата не сме да биде осветничка. Тоа они многу подобро знаат. Полицајец треба да тепа, ако удира, да тепа стручно, а не осветнички. Сето тоа се казнува. За жал, имаше и такви работи. Овдека упативте неколку апели до демонстрантите. Сметате ли дека македонската, еве луѓе кои што излегуваат да протестираат, видовме таму со мали деца, излегуваат луѓе така натаму, дали тие треба да бидат оние кои што реално ќе помогнат на полицијата и дали има методи и механизми како тие самите да ги изолираат провокаторите и евентуално да се побара од полицијата да се действува врз едно или повеќе миналица кои што сакаат да направат неред. И дали полицијата тогаш би можела да излезе и да го приведе и ако не добие команда од повисоко ниво? Па веќе тоа се применува пред собранието, се виде пред протест, значи протестантите треба да ја овозможат на полицијата да се заврши работата, значи протестантите не смеат да стварат проблеми на полицијата. Полицијата мора е поставена ако чува некој објект, мора да го сочува, она задачата мора да се изврши. Во суштина тие објекти се и наши. И тие објекти се и наши и така треба да се однесуваме према полицијата. Значи демонстрација треба тие услови, затоа пак повторувам и да се најдам и јас тој ќе бидам кој сакам на полицијата да и се помогне и да зашитам полицијата. Меѓутоа, полицијата исто треба да соработува со демонстранците и да ги изолира провокаторите, да ги препознае. Ние да погледнеме, да не се правиме наивни, вистината со прави очи. Тие малте не си дозволија да ги некои ударат, а према нив не преземаат никакви мерки. Имаме ситуација, никој сега не спомнува, а кога се прават анализи, имаме ситуација Обшина Центар. Сите видовме што се случува во Обшина Центар. Сите слушнаме како и на кој начин е тоа организирано и полицијата после толку време не може да ги пронајде тие, а сите ги знаеме, сите ги видовме на телевизија кои учествувале во таа толпа. Или исто имаме двојни стандар, демонстрантите во Ѓорче Петров и демонстрантите за Монструм кога беа. За едните имаме драконски казни, за другите имаме маргинализирани казни. Значи полицијата и не само полицијата, ни една државна установа не смее да има двојни стандарди, ако сакаме да има народот доверба во институциите. Довербата во институциите се гради на повеќе начини. Едно од тие е и начинот за посовремено опремување на македонските безбедносни сили. Полека заминуваме кон темата на безбедност од една проста причина, бидејќи таму бевте долго време. Во суштина, вие бевте и воен аташе во Бугарија, воен аташе во Грција, ако не се лажам. На повеќе места бевте дел од македонскиот амбасадорски тим, односно од македонската дипломатија. Пред да преминеме на дипломатијата, ме интересира околу делот на безбедноста. Дали Република Македонија одвојува реално доволно средства за безбедносните структури во Република Македонија и пред се во армијата на Република Македонија, која треба да биде лицето на оваа држава при незината желба за аспирација во НАТО Алијансата? Прво за армијата, сакам да го искажам моето и почитување
и признание кон армијата која многу професионално си ги врши задачите, која е амбасадор на Република Македонија, пожелувам партнер во меѓународните, односно мирните мисии и така натаму, значи со највисок почит и кон професионално секој ден. Меѓутоа исто така почит не можам да дадам кон државните институции и кон нивниот однос кон армијата на Република Македонија и воопште кон безбедноста. Ние како земја кандидат за НАТО. Значи буџетот бар треба да биде бар приближно 2%. Ние тако, не сега точно не можам да кажам, али знам дека од 1% повеќе не се троши за армијата, значи не се даваат средства за модернизација на армијата, имаме дисбаланс во финансирањето на одбранбено-безбедносниот систем, ако го земеме Министерството за внатрешна армија, ако земеме Агенција за разознување, Управа за безбедност и контрразознување, имаме еден тотален дисбаланс и некои мисли дека НАТО тоа не го гледа, дека е тоа малце за мене несериозна работа да толку мали средства се одвојуваат за армијата која како институција е највеќе напреднала во спроведувањето на реформите, реформите према стандардите на НАТО и со тие стандарти е највеќе и доближена до стандардите на НАТО, а мислам и армијата веќе со такво искуство може со било која армија да учествува во заеднички мисии, во заеднички задачи, меѓутоа, од друга страна, стандардот на припадниците на армијата е многу на ниско ниво, од една страна, од друга страна, она што се обеќава на армијата и на припадниците на армијата не се исполнува. Вие знаете колку проекти армија мој дом и така да не ги наведувам, ништо од тоа нема. Ние место да се фалиме дека сме набавиле ново опремување на армијата, ние се фалиме дека сме добиле униформи, гратис и така натаму. Значи, односот кон армијата и уопште и кон полицијата мора да се подобри, државата за овие институции мора да поведе многу повеќе сметка ако сакаме да одиме тамо каде што сме се декларирали. Меѓутоа, према постапките што се прават, баш не сум најсигурен. И сега да ви исправам кога рекота, јас не сум бил амбасадор. Значи, аташе? Јас сум бил помошник на воен аташе во Грција, воен аташе во Бугарија и прв воен представник во воениот комитет на НАТО. Да не би испаднало дека јас се сега фалам тоа, меѓутоа имам одредено искуство. Човек работел во две армии и во пет држави. Овака, така да имам тоа меѓународно искуство и во општата и во воената дипломатија. Кога сме кај општата и воената дипломатија, колку Македонија има воена дипломатија? Дали во моментов македонските амбасади се добро покриени со воената дипломатија? Мислам дека тоа се треба да се представници најверојатно од Агенцијата за разузнавање или припадници од армијата на Република Македонија кои што се дел од дипломатско-конзуларните представништва во земјите каде што Македонија има своја амбасада. Е вака, значи веќе зборот воена дипломатија во поново време е надминат, него сега модерно да се употребува зборот од брабена дипломатија, така многу поопштествена во односно на воена поопштествена категорија во односно на воената дипломатија. И тоа е комплексно прашање. Има повеќе дипломатија на врвот и така натаму сега да не елаборирам, меѓутоа би рекол дека ние во овој момент еден дел од војната дипломатија може да се каже дека не функционира. А кој е ви го начнате? Кој е тој дел? Тоа е онај дел војно-дипломатски представници. Ја не знам дали знаат, ја скоро на една дебата дискутирав и на новогодишниот ручек со министерот за одбрана. Ние моментално, освен во Турција, ни во една друга држава немаме војно-дипломатски представници. Да овака уште на тоа да го додам, ние во Брисел моментално немаме воен представник. И да проблемот за мене уште да биде поголем, ние немаме ни едно воено лице во Брисел во војната во
во војниот дел на мисијата на Република Македонија. Ние, колку ја знам, ја се извинувам ако тоа не е точно, во одбранбената секција имаме само еден член и тоа едно време, значи, за оние кои не знаат, мисијата на Република Македонија во Брисел има три дела. Има политички дел, има одбранбен дел и војниот дел. Политичкиот дел се од Министерството за надворешни работи, во одбранбениот дел се од Министерството за одбрана и од Министерството за надворешни работи, а во воениот дел се тоа исклучиво воени лица. Значи, ние во овој момент немаме. И сега за мене е несериозно организираме тука средби со воено-дипломатски представници или воени аташеа, а ние, кога ме праша кој е ваш воен аташе, например, во соседните земји, ние немаме ни еден воен аташе, а сите соседни земји имаат во Република Македонија. Замислете, ние немаме воен аташе во најважниот стратешки партнер во Соединетите Амерички држави. Значи, имаме и од друга страна, веќе не знам точно, не би рекол две години, се врши некој избор, некој интервјуа и така натаму, и во имам некои сознанија дека последни интервјуа ги врши премиерот на Република Македонија. Јас досега немам чуено да премиер врши интервјуа и избор за војниот аташе. Може да има некои слушање, јас тоа го немам. Има министер за одбрана, има началник на генералштабот, министерот за одбрана е представник на владата. Изволте, нека ги бираат, нека да... Меѓутоа, време е дека треба да се упатат. Војните аташеа во суштина играат голем улога кога станува збор за безбедноста на својата држава во делот на размена на тие некои безбедносни информации. И која е неговата улога во амбасадите во суштина? Воено-дипломатски представник, ако погледаме овака, оди е советник на амбасадорот по одбранбено-безбедносни прашања, како најстручена, меѓутоа не се завршува само на тоа. Военето аташе има и протоколарни должности. Военето аташе е одговорен за меѓуармиската или меѓуотбранбената соработка со одредена земја. Военето аташе, поред тоа, има и информативно-аналитичка задача. Военето аташе треба да прибира податоци за земјата домаќин како и податоци за регионот во кој се наоѓа, да врши аналитички проценки, безбедносни проценки кои треба да ги доставува до оној кој го испратил, да соработува со амбасада, да разменува податоци со колеги и така натаму. Во денешни услови се постојат сите можности да се тоа јавно работи, за разлика за времето на студената војна, кога се преминувани многу други методи, кога се критериумите биле многу построги. Значи, војната дипломатија има многу, многу важна улога во рамките на општата дипломатија и она е дел од општата дипломатија. И незамисливо е да ние сега во оваа ситуација, ако не на друго место, да немаме во клучните европски земји, во Русија, во Кина, во оние светски сели, треба да имаме војна и кај соседите. Еве малку го проширивме нашиот разговор, имаме уште десетина минути. Во овие десетина минути треба да одговориме на уште неколку прашања. Вие се појавивте на формирањето на Сдруженијето и Мидина, се враќаме на домашен терен. Која беше вашата цел и вашето појавување таму, дали како председател на партијата на Обединети пензионери и граѓани на Македонија или како граѓанин бевте таму? Ја мислам дека вие бевте таму и јас кога се обратив, прво бев замолен од организаторите, им рекла дека би било многу добро да се појаве. И да ви кажам, цело сценарија јас и не го знаев кога дојдов. Кога разговараа пред некој ден, јас можам да кажам некој збор. Меѓутоа, кога видов дека сум планиран да зборувам, јас не сакав да ја пропуштам таа уникатна прилика да не се обратам тамо. Затоа што целите и задачите ова нивно движење кое ги има поставено со многу компатибилни со целите и задачите на партијата на Обединети пензионери и многу компатибилни со сдруженијата, партиите кои вака се најавува формирање на некој широк фронт, и затоа ја искористив ова прилика да се прво да ја
помогнам во промовирањето овака на ова здружение. Меѓутоа, веднаш на самиот почеток, јас направив една дистинкција меѓу партијата и ова здружение. Јас, ако се сеќавате, реков дека јас настапувам како граѓани, како генерал во пензија. И тоа веднаш им кажав и на овие дека ние како партија, извршниот одбор на партијата, ево и сега јавно тоа да го кажам, донесовме одлука дека ќе се придружиме на сите оние демократски сили во Република Македонија кои ќе се борат за промена на политичкиот амбиент во Република Македонија, а тоа значи подразбира промена на политичкиот амбиент за стварање на услови за се спроведат во Република Македонија фер и демократски избори. А да се тоа направи, да се растворат, и реков неколку работи кои, се бориме во неа веќе познати работи, независно судство, слобода на медиум, да не ги набројувам, борба против корупцијата, организиран криминал, значи на тие сили, и ево да знае македонската јавност дека ние како партија ќе се придружиме на тие сили, на тој широк фронт од политички партии, невладени организации. Како ќе се вика, јас не знам, ќе добие некое име тој фронт или како ќе биде името. Вие слушнавте од лидерот на опозицијата дека тоа ќе бидат луѓе без политички обележа, најверојатно декларација или меморандум или така ќе се подпише на неутрален терен и ние ќе бидеме таму со тие. Добро е што оваа движење има надеж за Македонија, ќе биде на таа иста страна. Вие ако слушнате Лазаровиќ го праша дали ќе бидете на протести на 17 мај, тој рече дека јас ќе бидам на протест. Значи имаме висока компатибилност, меѓутоа како партија ние не сме дел од ова движење, односно они се невладина организација, како може партија да влегува. Меѓутоа јас ги подржав и мислев дека не направив никаква грешка со тоа што сум ги подржал и ако им треба исто и понатам некоја моја подршка сум подготвен да помогнам. Кога зборуваме за вашата партија на Обединети пензионери и граѓани на Македонија, најавувате дека на 17 мај ќе бидете на протестот и така натаму, многу мина веќе се надеваат дека ќе надладе разумот кај владеачката партија и лидерот на опозицијата да се седне на маса, да се надмине оваа актуелна политичка криза која се наоѓа во момент која ја има зафатено Република Македонија. Што е вашето, кое е вашето размислување, што е оно што треба да се промени и кои се дел од вашите барања кои што би ги представиле во идни предпоставени разговори помеѓу власти и опозицијата? Што е оно што вие го барате како политичка партија за создавање на фер и демократски избори покрај оние декларативни заложби за судството, јавниот сервис, независноста на медиумите? Дали имате и дополнително барање, бидејќи како главен проблем се појавуваат 6 изборни единици во Република Македонија, односно изборниот модел, кој што фаворизира големи политички партии и големи здруженија и групации? Одлично прашање. Прво, партијата на Обединети пензионери и граѓани на Македонија, значи не е партија само на пензионери, во партијата, затоа е додадено ова граѓани, во партијата членуваат луѓе од 18 години до 90 години, имаме такви членови, значи тоа е партија, граѓанска опција, мултиетничка партија и во раководството на партијата имаме од сите етнички заедници. Сега да ги не набројаме, меѓутоа еден од тројцата подпреседатели е албанец и тоа релативно млад пензионер од структурите на безбедносните структури. Второ, тоа е партија на чесни луѓе со чесни намери. Партија во која, односно во раководството, не може да бидат луѓе политички и професионално искомпромитирани. Значи, имаме многу високи критериуми поставени. Е, сега, околу ова. Поред сите овие барања, ние со наши сообщенија се изјасниме дека партијата на Обединените пензионери и граѓани на Македонија се заложува, поред сите тие,
да се донесе закон да никој пат незаконската и криминалната приватизација не застаре. И второ, да се донесе закон исто да се конфискува целокупниот имот за онај кој е стекнат на незаконски и нелегален начин. И трето, што се залагаме како партија и многу други партии, и мислам дека тоа е еден и од предусловите да спроведуваме на фер и демократски избори, да Република Македонија биде една изборна единица со отворени листи. И на тој начин мислам дека ќе се створат предуслови да големите политички партии малце се растеретат, да немаат толкова сила, а Република Македонија како специфична мултиетничка заедница да се формира влада од повеќе политички партии и тоа би бил еден од предусловите и да се надмине кризата и да се створат услови за фер и демократски избори. Иначе, ние во Република Македонија имаме двопартиден систем, не може да се залажуваме, имаме од една страна ВМРО СДС, од другата страна имаме две албански партии и сите, и тие се држат да не доаѓа никако до промена на изборниот систем и фактички едно, па и може да кажем и некој пат и 200.000 гласа овака одат курба на неискористени. А они си заземат места во парламентот и мислам дека и ова од диаспората, овие пратеници и ова по мене не е во ред со неколку стотина гласови да представува, не знам кој представува таму со стотина гласови, а некој не може со 8.000 гласови да влегне или со 10 во парламентот. Дали сметате дека ова барање ваше ќе биде услишено, овие молби? Дали имате разговори и со дел од големите политички партии, бидејќи тие се прашуваат во моментов, тие играат главната игра? Дали ова е може би едно од условите да се вклучите заедно во тој сенароден фронт, така наречен, против нели власта на 17-та? Ние тоа прашање го повеќе пати имаме истакнувано, дека подржуваме и не само ние, јас колку знам, сите помали политички партии на политичката сцена во Република Македонија го тоа подржуваат и неколку парламентарни партии, тоа е, например, Демократскиот сојуз, Дом и така натаму. По тоа прашање, ние ќе се обединиме помалите партии, ќе бидеме истрајни во тоа, јас го имам јавно сообщено, меѓутоа некако услов дека толку тврдо ќе се држиме како услов за пристапување во некои коалиции, меѓутоа ќе држам како лидер на партија до тоа прашање ќе држам многу сериозно и знам не само што јас, да сите лидери на помалите политички партии се заинтересирани за тоа. Тука некаде полека ќе мораме да ја одјавиме емисијата, бидејќи нашето време предвидено за ова издание истекува. Ви благодарам за тоа што одвоивте дел од вашето драгоцено време вечерва овде каде бидете мој гостин да позборуваме на повеќе теми. Се надевам дека дел од вашите поенти ќе стигнат до граѓаните. Ви благодарам за одвоеното време. И јас ви благодарам на вас што ме поканивте, затоа што во Република Македонија во оваа ситуација е тешко да се дојде до некоја телевизија. Можете само до неколку телевизии да дојдете, другите едноставно нити ве викат и нешто ако кажете не го објавуваат или сте маргинализирани. Е поред другото и за тоа дојдов и поред другото и за тоа сум за тој широк фронт поред кој ќе се бори за тие работи да се надминат во Република Македонија. Благодарам. Почитувани гледачи, ви благодарам и вам на вниманието. Ви посакувам пријатна вечер. До гледање.